Bayramınız mübarek olsun. Вака, верниците од муслиманска вероисповед си го честитаат празникот Курбан Бајрам, чија тридневна прослава започна со утринската молитва Сабах намаз, а потоа и со Бајрам намаз. Еден од најголемите муслимански празници се празнува 70 дена по првиот Бајрам во годината. Со домашно приготвена баклава и турски чај, семејството Шерфали од штипската населба Балканска ги пречекуваа роднините, пријателите и комшиите. Почита кон Алах, ово муслиманско семејство ја искажа со принесување жртва курбан, а месото го поделија на соседите и на роднините. Прочекуваме гости, другари доваѓаат, комшии доваѓаат. Месо делиме, Курбан Бајрам, од тоа месо делиме за комшиите и баклава имаме, торта имаме. За секој штом доваѓа до врата, викнеме другари да дојдат да пробат нашите баклавите. Верските празници се причина повеќе иселениците да се вратат во родното место и заедно со фамилијата да ги прослават. Мумин Ѓулар, кој веќе 17 години живее во турскиот град Тегирда, Чорлу, празникот Курбан Бајрам за прв пат го поминува со своите најблиски роднини. Јас сум од Турција, дојдем и на специјално за Курбан Бајрам, Штип. Нашите родни, Бурчедици. Освен роднините и пријателите, денес на семејството Шерфали празникот Курбан Бајрам им го честиташе и нивниот сосед и добар пријател Стојан Димков. Јас сум денеска гости на мојот драг, ценет пријател Али, кој да му честитам празникот Курбан Бајрам, и тоа искрена желба на сите муслимани, Турци во Штип и во државата, му честитам овој добар празник за турската исповест. Да сте живи и здрави, на Господ здравје и берекет на сите. Со овој празник се кронисува Аџилакот, кој важи за петтиот темел на исламот, кој според верниците е доказ за солидарност и благосостојба.